Откако убаво се одмори периодов и помина повеќе време со неговото семејство, Бурче Наумовски министерот работи на новиот материјал. Тој за следниот период најавува неколку нови песни. Наумовски министерот за естрадниот магазин Естрада Плюс вели дека изминатите неколку месеци добро се одморил и поминал одлично време со неговото семејство. Како што открива Наумовски, периодов работи и на новиот материјал, но со помал интензитет поради ситуацијата со коронавирусот. Искрено работиме со помала брзина овој период и можам да кажам па и добро ни дојде и од премногу работа што имавме предходниот период, да кажам. Добро ни дојде малку и да се одмориме и да се видиме стварно и со фамилиите и дома и со децата. Така да правиме по нешто ново, али не мислам дека е тоа со некој голем интензитет, затоа што така ни налага на сите ситуацијата. А секако дека ќе има нешто ново, секако. Бурче пред известно време учествуваше на годинишното издание на изборот на летен фолк хит, кој што се одржа во Општина Новаци, каде што настапи со песната «Убавица си моја». Тој не го криеше задоволството од прекрасната организација на оваа манифестација, која беше и одлично место за дружба со неговите колеги од естрадата. Па супер! Со тоа што да кажеме како ни помина на сите оваа година, ова е прво нешто случување, збиднување во Македонија, воопшто да кажам. Супер за сите нас! И да имаме, дај Боже, што побрзо уште повеќе вакви работи, а се дружиме затоа што се заборавивме прво и прво меѓу нас колегите ради ситуацијата. Меѓу другото, Бурче во интервјуто проговори за корона кризата, за која вели дека има доста лошо влијание врз сите музичари, а тој лично имал доста загуба од пропаднатите настапи. Лично девојче, отворио срце бенчеце. Thank you.